Драги пријатели, Ново село секогаш било во фокусот на нашето внимание, земјоделието исто така, и тоа ќе остане така и во наредните 4 години. Се наоѓаме пред историски важни избори, избори во кои што треба да се одбере помеѓу две алтернативи. Помеѓу една, која што гради, создава, решава проблеми, се бори за граѓаните, се бори за народот, и друга која прави деструкции, која се здружува со некои надворешни сили, со криминално-разузнавачки сили и која што го гледа само својот личен интерес. Всушност, изборот е едноставен на овие избори. Драги пријатели, сакам да кажам неколку значајни работи што се во новата програма наречена реално. Наречена е реално затоа што е реално, затоа што во неа не се ставени работи кои што се нереални или неисполнливи. Ставени се работи кои се добро пресметани и сигурни сме дека ќе може да се исполнат. Почитувани присутни, во новата програма се предвидува секоја година да се одвојува од централниот буџет по 20 милиони евра за изградба на мали патшиња, селски патшиња во населени места, во руралните области, патшиња, водоводи, канализации, поштади и така натаму. Тоа е она од што го почнавме пред неколку години од програмата за рурален развој, со кој што многу населени места во руралниот дел живна, добија нови улици, нови патшиња, добија водоводи, канализации, поштади и така натаму. Тоа се покажа како успешно и ќе продолжи и секоја година по 20 милиони евра ќе се одвојува за тоа. Она што исто така важно е дека за наредните 4 години предвидени се 600 милиони евра за поддршка на македонските земјоделци, за македонското земјоделие, за руралниот развој. По 150 милиони евра секоја година, за да се поддржи трудот на земјоделецот, да се поддржи маката на земјоделецот, а не како што некогаш беше во времето на СДСМ, кога или ги немаше воопшто, или едва ќе се изнудеа пред избори со некои протести на земјоделците и практично на сила, многу помалку и од она што сега го даваме без никакви протести, без никакви незадоволства, туку предвидени во буџет, подготвени за да ги добијат, предвидли да знаат што ги очекува и така натаму. Таа политика ќе продолжи. Таа политика кон македонското земјоделие даде резултати. Се зголеми извозот на земјоделски производи, се зголеми производството се развива. Тоа даде резултати. Им помогна на многу земјоделци. Многу од нив живна, многу од нив успеа да се консолидираат, претходно беа во тешки долгови, во тешки маки. Тие субвенции дадоа резултати, тие субвенции мора да продолжат. Во нив во средствата се содржани и одредени средства за поддршка на руралниот развој во општините, што исто така даде своји резултати и ќе продолжи. Почитувани пријатели, во новата програма имаме еден проект наречен земјоделски советници. За прв пат ќе се формираат така наречени земјоделски советници, кои што професионални земјоделски советници, кои што само тоа ќе го работат и ништо друго. Тие ќе работат по принципот на матичен лекар. Ќе ги има насекаде низ Македонија, каде што има земјоделие. Ќе се плаќаат од државата, главно од државата по глава, по капитација, колку кај него се земјоделци се запишале, толку пари ќе добие. А земјоделецот ќе бира кај кого ќе се запише, зависно колку е задоволен од советникот. Ако оваа година не е задоволен, другата година ќе го смени, ќе отиде кај друг советник. Државата на тој ќе му намали дел од парите, ќе му додаде на другиот. Значи така отприлика принципот на матичен лекар. Колку има пациенти запишани кај него, толку и тој добива средства. Ако се намалат, му се намалуваат средствата. Ако се зголемат, му се зголемуваат средствата. Што тие професионални советници треба да помогнат? Прво, тие ќе треба да полагаат испити за да станат професионални советници. Испитите нема да бидат едноставни. Освен што ќе треба да бидат со високо образование, освен што ќе треба да бидат со висок просек, освен што ќе треба добро да се подготват за да станат, да добијат лиценца за земјоделски советник. Тие ќе треба понатаму континуирано да учат, континуирано да ги следат најновите трендови, најновите случувања во земјоделието, за да кога ќе дојдат кај еден земјоделец да му ги кажат најсовремените научни достигнувања за одредени производи, како да бидат најефикасни, како да има најголем род, како најмногу да му помогне на земјоделецот. Освен што ќе треба да го положи тој испит, што, верувајте ми, нема да е лесен, затоа што
ќе треба многу дополнителна литература да прочитаат, многу работи на интернет да ги следат, многу нешта, иако имаат и факултет, можеби некои магистратура и докторат, ќе треба да ги научат доправа, и тоа ќе треба да ги учат и од странски учебници кои преку проектот 1000 книги ги преведовме на македонски. Потоа ќе треба редовно да следат се што е најново. Затоа што 4 пати годишно ќе им организираме обуки со најнапредни странски предавачи професори, кои што пак исто така ги следат најновите трендови во земјоделието. Значи, за да ја задржат лиценцата, 4 пати годишно ќе треба да доаѓаат на специјални курсеви, за да научат што е најново во тие месеци или половина година во делот во кој што тие работат и што треба да го пренесат на земјоделецот. Земјоделец и не е должен да ги знае сите работи, но затоа треба да има платен советник кој треба да му каже, да му објасни, да му даде насока за земјоделецот со тоа што ќе го спроведе да добие најдобар род. Така што овие професионални земјоделски советници ќе треба да ги посетат земјоделците најмалку 3 до 4 пати годишно неповикани, во смисла да се најават, да дојдат на нива, да видат што се случува, како оди работата, да прашаат со што, како работи, по кои практики земјоделски работи земјоделецот, како ќе ги слушнат, да му дадат совет, тоа е добро, тоа не е добро, овде појачи, овде намали, додај ова, стави тоа и така натаму, така што да го насочат во една насока во која што земјоделецот ќе направи подобра услуга. Покрај тоа што ќе имаат обврска да дојдат 3 пати до 4 пати годишно, тие ќе бидат должни и по повик да доаѓаат. Ако земјоделецот ги повика да дојдат, или пак да му дадат телефонски точна информација, ако е можно телефонски да се даде за тоа што земјоделецот го бара. Така што тие ќе бидат еден вид личен советник, личен и професионален советник на секој земјоделец. Тоа досега го нема. Или можеби некој го има ретко на своја рака, од свој джеб да го платил и така натаму. Од сега тоа ќе го има и е значаен проект. Ќе ги има многу, бројот ќе расте, на почетокот ќе бидат помалку, бидејќи ќе треба да се изнамачат да ги положат испитите. Можеби во првата година ќе бидат 20-30-40, веќе во втората 100 и кусур, третата, четвртата веќе ќе станат доволен број, така што ќе добиете една сериозна, стручна помош околу одледувањето на производите, садењето, семето, наводнувањето, сите други детали кои што се важни, ѓубрето што треба да се стави, начинот на кој што треба да се завршат многу земјоделски практики, но и идеи и помош и информации околу продажбата, околу тоа што се бара на пазарот, кои врсти, кои сорти, што другата година е подобро да се насади, имајќи ги во обзир информациите од целиот регион или од Европа, што се бара, што повеќе ќе се бара, на што има недостаток на пазарот, на што има вишок на пазарот. Значи, се тоа ќе биде обврска на земјоделскиот советник, кој ќе биде од вашиот регион, ќе ги има неколку, за да има конкуренција меѓу нив, бидејќи ако нема конкуренција, ќе почнат да се прават важни, па ќе почнат да не се јавуваат, да не доаѓаат и така натаму. Затоа мора да има конкуренција, мора да ги има повеќе, за да имат што да загубат и за да имат што да добијат, ако бидат коректни со вас или ако не се коректни со вас. Тоа е еден од проектите кој што веќе е предвиден во буџетот на Република Македонија за 2017. Веќе се подготвуваат првите работи околу тие испити и така натаму, така што Министерството за земјоделие веќе ги започна подготвителните активности, штом се формира новата влада, ќе пристапиме кон сето тоа. Покрај ова, драги пријатели, се планира и државата да помогне со системот капка по капка. Овој систем дава дупло или тродупло или некогаш и четвородупло поголем род, а со помалку потрошена вода за земјоделецот, за оној кој што нешто обработува. Најчесто тој дава дупло, но некогаш за некои култури и повеќе од тоа. Системот капка по капка чини. Тој не е баш едноставно да се набави и затоа државата одлучи 80% од трошоците за системот капка по капка на оној што ќе сака да го воведи, да ги финансира буџетот на Република Македонија. За оние кои што се занимаваат со одгледување на добиток, на говеда и така натаму, исто така државата ќе помогне со 80% средства за набавка на високо приносен добиток и замена на ниско приносниот добиток, за да може земјоделецот со тој добиток со кој што располага да оствари поголеми добивки, да оствари поголемо количество на производство, кој што потоа ќе го продаде и поголема добивка.
Ние сите се соочуваме често пати со проблеми со цената на млекото или со некоја друга цена. Но замислете ако некој има, не знам, 10 крави и цената на млекото е таа што е. И има дупло млеко отколку што има. Од тогаш се релативизира таа ниска цена, затоа што и со мала заработка се добива една поголема, мала заработка по литар, мислам, се добива една поголема заработка затоа што има дупла количина што е производ. Така што овие три проекти се нешто што доста ќе помогнат. Имаме и четврт проект, нов, тоа е Агропазар Македонија, на кој што ќе биде сместен некаде во централниот дел на Македонија, на кој што ќе може да се однесат земјоделски производи, да се продаваат на едно централизирано место, кај што ќе има изградено многу објекти, многу ладилници, места за складирање, каде што ќе има најсовремена берза за продажба на земјоделските производи, концентрирана понуда, но и концентрирана побарувачка, кај што ќе може на лице место да се одредува цената, но и преку интернет да се купува. Така што на тој начин сериозно ќе се убложат оние притисоци, оние загуби што ги има земјоделецот од некои понекогаш некоректни локални откупувачи. Така што нема да може 5-6 души да се договорат кога на едно место ќе биде концентрирана голема побарувачка од цела Македонија, но и од околните земји, затоа што на околните земји на откупувачите многу полесно ќе им биде да дојдат на едно место или пак преку интернет да набават нешто, гледајќи ја стоката преку камера, преку интернет да кажат од тој број на стока, од таа и таа класа, набавувам толку и толку, преку интернет, плаќа на сметка и завршува купа-продажбата. Ова е модел кој што го има во многу западноевропски држави. Ние ќе преземеме Амстердамската берза. Наши екипи веќе се во комуникација со луѓе од таму, за да ги видиме сите детали. Така што во 2017 ќе се прават проектите, во 2018 некаде средината ќе започне градбата и се надеваме до крајот на 19-та, најкасно почеток на 20-та да се изгради и да почне да функционира. И од тогаш па во иднина купопродажбата на земјоделски производи да биде многу повеќе растеретена од договарањата на некои локални откупувачи на грбот на земјоделецот. Почитувани пријатели, предвидени се и други работи во нашата програма, особено работи што се значајни за Ново село. Ќе реконструираме браната Турија и ќе направиме згуснување на постоечката каналска мрежа, со што ќе овозможиме поголема достапност за наводнување и користење на техничка вода за земјоделците и за земјоделците на површина од 1000 хектари. Значи 1000 хектари земјоделско земјиште ќе добие можност за наводнување од браната Турија. Ќе ги реконструираме патиштата Струмица Ново село во вредност од 2 милиони евра. Ќе се инвестира 2 милиони евра за реконструкција на патот Струмица Ново село. Понатаму Старо Коњарево, Ново Коњарево. Реконструкција на патот Старо Коњарево, Ново Коњарево. Понатаму Ново село Барбарево. Реконструкција целосна. Колешино до локалитетот Колешински водопади. Зубово, Клучка, Ново село, Мокриево. Ќе изградиме водовод во Сушица. Во наредниот мандат во програмата е предвидено да се отвори детска градинка и ќе ги реконструираме училиштата Христо Татарчев и Мануш Турновски. Ќе изградиме едно кошакарско игралиште, она баскет игралиште, и ќе се реконструира кровната конструкција на спортската сала, изградена тука. Ќе извршиме парково уредување, ќе се изврши уредување на парковите во селата Ново село, во Сушица, во Зубово, во Борисово, во Мокриево, во Смоларе, Дражево, Старо Коњарево, Ново Коњарево, Самуилово, Баделен, Бајково, Барбарево и Скиник. Ќе извршиме и реставрација на локалитетот Пирго во местноста Мокриево, општина Ново село. Ќе изградиме магистрален гасовод, како што сега се гради од Штип кон Неготино и Кавадарци. Ќе има градба на гасовод, на примарен цевковод на газ од Штип
до Хамзали, од Хамзали, Струмица, Гевгелија и грчката граница, се разбира ќе има крак и до Ново село. Ново село ќе добие гасовод со цевка, а некако во Струмица што носат со цистерни, многу поскап, неисплатлив, поскап по струјата и затоа и домакинствата не го користат. Го користат тие што ептен мора заради градоначалникот, училишта, општина и слично. Значи со цевковот ќе се донеси газ. Тој верува меѓу другото ќе служи многу за овие оранжери и за производство на земјоделски производи и за други работи се разбира, но во тој дел веројатно многу ќе помогне, ќе ги намали трошоците. И исто така со носењето на цевката до Гевгелија и до границата ќе се споиме со гасоводи во Грција, кои што пак се споени со повеќе други гасоводи и ќе имаме алтернативни дотоци на газ, да не сме зависни само од едно место, што веројатно ќе донесе и до намалување на цената на газот дополнително. Така што се предвидуваат многу значајни работи. Да речеме, набавката на механизација која што и опрема, трактори и слично, што досега беше 50-50, по формирањето на новата влада ќе биде 60-40, 60% државата, 40% земјоделеците. Ќе остане и на сила и можноста за осигурување, каде што со 60% државата учествува за осигурување на посевите и тука силно препорачувам да се почне осигурување, бидејќи често се случуваат разни поплави, ние ќе правиме се што е во наша мог да се чистат каналите, по 100 км канали годишно ќе се чистат. Тука ќе помогне и Ромео Тренов, кој што е од тука од Ново село и е директор на водостопанството, кој што една од задачите му и ова. Меѓутоа, не треба да се остане на нова ниво на неосигурување, затоа што секаде ни светот, во Европа и така натаму, земјоделците имаат веќе навика за осигурување. Тоа е мал трошок, особено кога државата 60% ви помага. Тоа се работи за мал трошок, а голема сигурност, голема безбедност. Почитувани пријатели, значи, овие избори ќе донесат еден нов проект. Тоа е проектот Рурални развојни зони. Рурални развојни зони за Ново село ќе значи следно. Да не зборам за цела Македонија и така натаму. Што ќе значи за општина Ново село? За општина Ново село ќе значи дека во наредните 5 години секој еден, секоја фирма, домашна или странска, секој еден, што ќе изгради некој индустријски погон, фабрика или слично, или хотел со најмалку 20 соби, или земјоделски откупен центар во смисла и овие големи центри како што е оној на Хрватската во Агрокор во Хрватска, од Хрватска во Струмица. Секој еден што ќе изгради таков објект или индустријски капацитет, погон, производство на нешто и така. И тоа ќе го направи во наредните 5 години. Преходно треба да склучи договор со државата, да пријави дека тоа ќе го направи, да потпише дека 80% од вработените ќе бидат невработени од Агенција за невработени, од завработување. Тој ќе добие екстра привилегии што ги нема никаде во светот. А тоа се 10 години ќе биде ослободен од плаќање на данок на добивка. 10 години ќе биде ослободен од плаќање на персонален данок и двата 100% ослободување. И персоналесот и добивката. 10 години ќе биде 50% ослободен од плаќање на придонеси за пензиско, здравствено и така натаму. Понатаму, ќе добие финансиски грант од државата по 2000 евра за секое ново отворено работно место. Ќе добие, доколку до местото кај што ќе гради нема патче или вода или слично, државата ќе му го изгради тоа. Ќе биде ослободен од комунали, ќе биде исто така, ќе добие други екстра поволности кои се наведени во програмата, како осигурување од пожар за првите 3 години и така натаму. Така што ова е една исклучителна, ретка можност за отворање на многу нови работни места во руралните средини. Ново село општина е еден вид рурална општина и каде и да се изгради во Ново село таков објект во наредните 5 години ќе ги има овие привилегии. Законот за ова ќе се донеси веднаш по изборите. Јас сум убеден дека ќе поттикне многу луѓе кои што имале некакви идеи, кои што имале некаква
некаква можност тоа да го направат. Дали се тоа од Македонија, или се од диаспората, или се странци, sejedno, нас ни е важно да се отворат нови работни места. Ние во минатите години покрај две светски и европска криза и покрај политичката криза отворивме 160.000 нови работни места. Само во последните 2,5 години 39.000 нови работни места. Со овие проекти и со многу други ќе се отворат најмалку 70.000 нови работни места. Тоа е ВМРО ДПМН. Затоа велиме на овие избори бирате помеѓу една опција која што создава, гради, се бори за народот, се бори за граѓаните и друга која што прави деструкции, манипулации, која што се труди да соработува со разни криминално-разузнавачки служби за да дојде да се добере до власт, а знаеме колку исполнуваат од тоа што го ветија, знаеме од минатото. И првата работа, зошто секој треба да гласа на овие избори, е за тебе, за твоето семејство, за вас, а тоа се овие работи што ги зборев и многу други кои ги има во нашата програма. Втората работа е за Македонија, како што каже човекот од таму. За Македонија, унитарна, независна, суверена, а не Македонија кантонизирана, не Македонија федерализирана, не Македонија во која што секоја година на некој кантон ќе му текне дали ќе се отцепува или нема да се отцепува, не Македонија која што ќе ги има проблемите кои што во минатите години ги има Босна затоа што Босна е кантонизирана, па еве таму еден кантон бара сега да се отцепи, па дали ќе се отцепи, па меѓународната заедница викава не треба, па треба, па не знам што, не ни треба такви работи. Знам дека некому може би му требало тоа за да му ветат дека ќе го прават премиер. Ама премиер не прави некој од горе, како што вика тој. Премиер прави народот. Ако си коректен со народот, ако исполнуваш, ако работиш, ако излегуваш во пресет, ќе те направат премиер. Ако не, нема. Да живее Ново село. Да живее ВМРО ДПМН. Да живее Македонија. Да сте живи и здрави. Ви благодарам.